Русија го зголеми обезбедувањето на единствениот мост кој го поврзува Крим со остатокот од руската држава, по вчерашната силна експлозија која урна дела од објектот, а беа убиени и три луѓе. Председателот на државата Владимир Путин и нареди на Руската федерална служба за безбедност да ја презеде грижата за инфраструктурниот објект, најдолгиот мост во Европа, кој е од клучно значење за испраќањето на воена опрема, муниција и војска во јужна Украина. Официјална Москва нареди уништените делови од 19 километри долгиот мост веднаш да се отстранат, додека нуркачите се задолжени да ја проверат евентуалната штета на објектот под водата. Сообраќајот на една од лентите од автопатот повторно се одбива, иако со намален интензитет. Властите во Киев засега официјално не презеда одговорност за нападот, но претседателот Зеленски, безмалку тоа и да го направи, во своето редовно ноќно обраќање до нацијата со еден помалку метеоролошки коментар. Сьогодні на території нашої держави був непоганий і більшою мірою сонячний день. На значній території близько 20 градусів тепла і сонця. На жаль, в Криму було хмарно, хоча і теж тепло. Але які б не були хмари, українці знають, що робити, і знають, що наше майбутнє, воно сонячне. Це майбутнє без окупанта. Може би и како одмазда за уништувањето на дел од мостот, најован пред 4 години, како проект на векот, руски проектили во текот на минатата ноќ уништија неколку згради во градот Запорожје. 17 луѓе биле убиени во силните експлозии, додека неколку десетици луѓе се ранети. Украинскиот гувернер во регионот Запорожје, Александар Старук, изјави дека во нападот со 12 проектили, делумно била уништена една деветкатница, додека сравнети со земја биле уште 5 други стамбени објекти. Стравувањата се дека бројот на убиените цивили дополнително ќе се зголеми, бидејќи под урнатините веројатно има уште загинати. Це міжнародний тероризм. Від його не спасайся. Тут нема ж нічого, ні предприятий ніяких, ні воєнних, ні ніяких промислених предприятий немає. За що нас бомбить? За що? Запорожје беше цел на чести напади во минатите недели. Иако овој град е дел од регионот кој Русија го анексираше и натаму останува под контрола на украинските сили.